Во Северна Кореја нема поголем ден од 15 април. Раѓањето на основачот на нацијата Ким Ил Сунг. Оваа година најважната личност во земјата не беше присутна. Вообичаено, лидерот Ким Џонг Ун секоја година оддава почит во оваа палата каде се наоѓа балсамираното тело на неговиот дедо, но и на татко му. Одбележувањето на роденденот на Ким Ил Сунг е најголем празник во Северна Кореја. Невообичаено е Ким Џонг Ун да не присуствува на прославата на овој важен настан. Неговото отсутство веднаш произведе спекулации. Дали починал при операција на срцето или поради откажување на бубрезите? Еден извештај отиде дотаму да спекулира повреда на Ким при неуспешен тест на проектил. Се појави извештај дека Ким се релаксира на плажа на приватното одмаралиште во источниот крајбрежен град Вонсан. Не знаеме. Имам одлични односи со него. Не знам што се случува со него, но му посакувам се најдобро. Ова не е прва да го снема од јавност. Дури не е ниту најдолго отсутство. Во јануари Ким го немаше 21 ден. Минатиот мај беше отсутен 22 дена. Во септември 2014 го немаше 40 дена. Во 2014 се појави со бастун. Државните медиуми опишаа дека има мала нелагодност. Сега има вишок килограми и забележливо е дека има некој проблем. Сите знаат дека не е во добра состојба. Но професорот Парк Вон Гон предупреди од пребрзи заклучоци. Кога станува збор за состојбата на врховниот лидер, мислам дека само 5 лица во Северна Кореја знаат што точно се случува. Ако Ким е надвор од сликата, нејасно е кој ќе го замени. Неговите деца се премлади. Брат му Ким Џонг Чу не е политички активен. Вујко му Ким Пјонг Ил е пензионер и нема авторитет. За некој најверојатна опција е сестра му Ким Јо Џонг, но таа може да се соочи со тешкотија да обезбеди поддршка во општество каде доминираат мажите. Ваквата ситуација ја отвара можноста за прв пат во историјата на Северна Кореја врховниот лидер да не биде член од семејството Ким. Некои стравуваат дека е можна битка за власт. Тоа може да води до политичка нестабилност. Може да води до голем бран бегалци. Поради недостиг на безбедности мерки околу нуклеарната програма на Северна Кореја може да дојде до профилерација на украден нуклеарен материјал. Затоа, светот со внимание следи кога и во каква состојба ќе се појави Ким Џонг Ун.